Првиот човек во САД кој почина поради зараза со вирусот на птичји грип, познат како H5N1, имал над 65 години, други здравствени проблеми и бил изложен на домашна живина и диви птици, според здравствените власти во Луизијана, каде што настапила смртта. Потврдени се 66 случаи на H5N1 кај луѓе во САД од почетокот на 2024 година. This is really a plague. It's called bird flu. Ова е навистина чума. Се нарекува птичји грип, но ги погодува и луѓето. Милиони диви животни угинаа во САД, особено птици грабливки, месојади и предатори. Што се случи? Ги јадат птиците што умираат и потоа се заразуваат. Официјално познат како птичји грип, тој се прошири на повеќе од 900 стада крави во САД од март. Но Светската здравствена организација вели дека ризикот за општата популација останува низок. It's not circulating in humans, but it is jumping. Не циркулира кај луѓето, но се шири кај луѓето кои се изложени, особено оние кои се изложени на живина или на крави, каде што го гледаме најголемиот дел од пренесувањето од животно на човек. Но не гледаме постојана циркулација. Надвор од САД, во изминатите 20 години пријавени се повеќе од 950 случаи на птичји грип. Кај половина од тие случаи пациентите починале. I think that it is impossible to Мислам дека е невозможно да се преувеличува ризикот што го носи птичиот грип H5N1. Овој вирус има потенцијал да создаде пандемија која апсолутно ќе ве натера да заборавите дека COVID-19 некогаш се случи. Американските здравствени власти велат дека доказите сугерираат оти пациентот од Луизијана развил мутации на вирусот како што болеста се влошувала. Тоа алармира некои здравствени експерти кои се загрижени дека по смртоносен мутирачки вирус на крајот може да се прошири на луѓето. this thing Оваа работа во моментот не представува голем ризик за човековото здравје и навистина веројатно нема, освен ако не сте работник во живина, додека во еден момент тоа не се случи кај едно лице, а потоа е предоцна да се направи било што. So that's the risk. Значи тоа е ризик, не е стабилна цел, туку се менува. Ветеринарите велат дека домашните мачки се подложни на птичји грип. if you've got a cat that you Ако имате мачка што можете да ја спречите да излезе надвор и да биде во контакт со диви птици, тоа може да помогне. Тие, исто така, ја прекинаа загриженоста дека пилешкото и јајцата заразени со птичји грип се продаваат во самопослуга. If the chicken is cooked or Ако пилешкото се готви или јајцата се варат, нема ризик за луѓето. Треба само да ги сготвите. И велат тие, млекото е исто така безбедно се додека е пастеризирано.